Општина Барвеница ќе спроведе дезинсекција за уништување на комарците и останатите штетници на подрачјето на општината. Дезинсекцијата ќе се изврши вечерва од 20 до 24 часот и во раните утрински часови од 3 до 6 часот, само под поволни временски услови. Од локалната самоуправа информираат дека доколку времето биде врнежливо, дезинсекцијата ќе се одложи. Оттаму соопштија дека за дезинсекцијата ќе се користи средство во концентрација препорачана од Светската здравствена организација. Надлежните апелираат до пчеларите да ги заштитат пчелните семејства.